во затворското крило Б, ја најдовме и глумицата. Килијата во која се случува четвртина од филмот. Тогаш беше иста, без промени. Иако оние што беа внатре во притвор си има подготвено сиренце за ручек кој што мора да го прекинат, бидејќи нашата телевизијска екипа, без дозвола од суд, нема право да ги снима притворениците. Уште тогаш директорот на затворот ни рече дека во план е скоро реновирање. Од една страна, ќе се изгуби историската вредност на келијата од култниот филм, но од друга страна, и таму, во лошите услови, затворени по 23 часа на ден, мора да живеат луѓе, притвореници. И кога добивме информација дека келијата е реновирана, не ни преостануваше ништо друго, освен со филмскиот Илч, легендарниот Мето Јовановски, да добиеме дозвол од затворот и да ја снимиме глумицата од тетовирање. Келијата број Б1. Јас сум овде заради еден празен куфер. Мислам дека тоа го нема ни Тунгузија. Толку. Мето уште кога прв пат го видел новиот директор Есад Рахиќ го распрашува. Се сменило ли нешто? Се почитувало ли соодветно на цивилизацијскиот миг достоинството на притворениците кои се осомничени за некои криминални, кривични, недобри дела? Тогаш одговорот бил исто е како пред 30 години. Но минимална промена се случила. Минимална за нас слободните. Огромна за жителите на тој простор таму, притворениците. Во тој период некои сцени кои ги снимам во овие простори овде, беа како од времето на Отоманската империја, со некоја иконографија од соцреалистичкиот период. И нормално дека ние лично посакуваме сите да имаме убави домови, кучи, да имаме убави коли, патишта, театри, институции и така натаму. Но редно е да се направи, ако сакаме да бидеме дел од таа европска заедница, да се направи еден цивилизацијски чекор, затоа што сепак во овие простори живеат луѓе.